Министерството за земјоделство ќе обезбеди дополнителни средства и работни часови за механизацијата што работи на расчистување на каналите за наводнување на оризовите ниви. Ова на средби со земјоделците што се одржаа во Виница и Општина Чешиново-Облешево го вети заменик министерот за земјоделство Ванчо Костадиновски. Тој рече дека во Министерството били информирани за состојбата на терен, односно дека подготовките на оризовите површини доцнат, поради што државата ќе помогне тие да се завршат во оптималниот рок. Можност да обезбедиме дополнителни работни часови, нормално тоа се дополнителни средства кои што треба се обезбедат и на крај да можеме да испорачаме водата, да бидат подготвени каналите, да се испорача водата до земјоделците и да може да ја обработуваат земјоделската површина и нормално да функционираат земјоделските активности предвидени за оваа пролетна сејба. Јас се надевам дека до 18 април, значи до оптималниот рок кога реално согласно временските прилики и сезоната за отпочнување на сејдба, дека ќе бидеме подготвени да го овозможиме тоа, иако сите се свесни какви проблеми се соочивме со поплавите и со надојдените води од акумулацијата Калиманци преку реката Брегалница. На средбата со земјоделците во локалната самоуправа на Чешиново-Облешево, заменик министерот беше информиран дека состојбата на терен не е најдобра, а според градоначалникот Костадин Личков, проблеми има и со пристапните патишта до нивите. Имаме проблеми со површините, значи имаме доста наводнени површини, со тоа што и од самата поплава имаме струшено неколку мали мостови, пристапни мостови до самите земјоделски површини. Во наредниот период веќе сме излезени на терен и знаеме кои се ни поточно мостовите, а со тоа што ќе преземе активности да ги реализираме или устваре да ги реконструираме тие мостови или пристапни патишта за земјоделците. Заменик министерот за земјоделство рече дека во ресорното министерство ќе се изготви информација за состојбата пред седбата на оризот, за што ќе биде информирана и владата, која треба да помогне во обезбедувањето на дополнителните средства за чистење на каналите. На територијата на општина Чешиново-Облешево со ориз оваа година ќе се засеат околу 2400 хектари. Инаку, во рамки на едукацијата на земјоделците, локалната самоуправа на Чешиново-Облешево ќе организира студиско патување за околу 100 земјоделски производители на сајамот за земјоделство во Нови Сад, Република Србија.